Фирмата Недан Тим, релистит, специјалисти за продавање или купување на куќи. Дека е тоа така, докажува нивната успешна 15-годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Што значи целосен сервис на тимот, кој е гордост и со гордост ја зацврстува врската со своите муштерии. Затоа за реновирање, лисинг, купување или продавање на вашиот неподвижен имот, препуштете го тоа на Недан Тимот. Телефонирайте уште денес на 647-333-9628 или пак 905-877-8262 и поверајте го Васко Недановски. Да го повторам телефонот 647-333-9628. Местото пак и градот на марката Volkswagen е едно на 7997 Kennedy Road и Highway 407. Дали сакате да купите ауто, да лисате од марката Volkswagen или пак ви треба поправка или некој дел за вашата кола, тука меѓу нас е нашиот сонародник Васил Кајчевски. Телефонот е 416-725-6335. Квалитетот на колата од марката Volkswagen е познат и за гарантиран целиот свет, а со тоа и квалитетниот и за полна цена сервис, што само може да го направи Васил Кајчевски. Доволно е да го завртите телефонот на 416-725-6335 и побарајте го Васил Кајчевски. Како што реков, во продолжение ќе дадеме од рубриката «Жена, мајка и дом». Подолго време веќе не сум се јавила со оваа рубрика «Жена, мајка и дом», а поводот за оваа рубрика е магарешкото млеко, најквалитетно од сите млека, а слично е и млекото од камилата. Магарешкото млеко е познато уште од античко време. Египетската кралица или поточно македонската Клеопатра VII од династијата Птоломеи, кои владеа во Египет, а за ваша информација да спомнам дека македонското царство во Сирија и Египет беше 850 и 450 години, каде што беа и самите Птоломеи во Египет. Така да Клеопатра VII се капеше во магарешко млеко и од камила. А зошто? Еве го одговорот на квалитетот на магарешкото млеко. Тоа содржи 60 пати повеќе витамин С отколку кравското млеко. Квалитетот на магарешкото млеко е слично како мајчиното млеко. За разлика од млекото со од други животни, магарешкото млеко не содржи штетни бактерии кои би можеле да наштетат некому, а посебно на новорденчињата. Ова млеко има најмалку проценти на млечни масноти, кои се сматраат за едно од најдобрите природни антибиотици кои се против бактериските инфекции во организмот. Во случајот исто COVID-19 или сега како што најавуваат некакви си мајмунски сипаници. Исто така, тоа помага и за противтровање или лечење на кожни болести. На пациентите кои се под кемотерапија помага, белите дробови или плуќата, астма, бронхитис, сувата кашлица, хроничниот замор, потоа алергија и многу други болести. Тоа се пие пресно, без да биде пастеризирано, односно во прав. Препорачуваме ве оние кои одат за Македонија, можат слободно да прашат во Охрид или може би во цела Македонија, каде има фирма, да го побарат Роберт Шениковски. Телефонот е 071-375-621. Да го повторам телефонот 071-375-621. Но да кажеме збор 2 и за млекото од камила. И ова млеко е слично како мајчиното и магарешкото млеко, кое е богато со протеини. Тоа има помалку масноти од кравското млеко, а содржи повеќе витамини. Многу добро влијае врз варење на храната во организмот, а воедно и го намалува шеќерот во крвта. Во себе содржи мала количина на колесторол, а голема количина на витаминот Б, потоа калиум, магнезиум, бакар, натриум, цинк, а исто така го зголемува бројот на добрите пак бактерии во црвот,
чревата, посебно оние кои страдат од аутизам. И не се не предизвикува некаква си алергична реакција да даде. Важно е да се напомене дека млекото од камила може да стои без да се скисели во фриждер и дури цела година. Млекото од камила има антивирусни својства, антиоксиозно е, во кое, како што реков, предходно содржи многу витамини и минерали, како и ензими, кои играат многу важна улога во превенција кај многу хронични болести, како што се срцеви оболувања, срчев напад, алцајмер, артритис, реума, катаракта, против старење или појавување на брчки, диабетис и туберколоза. Ете, од рубриката Жена, мајка и дом се потрудивме да дадеме, да го дадеме значењето на млекото од кобила, односно од магаре, и од млеко од камила. Додиме со новините од Македонија. Добро вечер. Најавите за поскапување на струјата од најмалку 10% во јули, втор ден ја бранува јавноста. Од Еван и од Зелс не откриваат детали за општините, кои Бислимовски вчера ги посочи дека направиле злоупотреби со кои цената на струјата ја плакеле како за домакинства. Андријана Лазова има повеќе за ова. Кои и колку општини формирале јавни предпријатија за да користат струја за јавно осветлување по цена за домакинствата, се уште не се знае. ЕВН не открива поради политиката на приватност и само потенцираа дека долгот го подмирува корисникот без разлика дали е физичко лице или правен субјект. Од ЗЕЛС најавуваа дека од понеделник на состанок на управниот одбор ќе формираат став и ќе одговорат на обвинувањата од првиот човек на регулатор, на Марко Бислимовски, дека тие направиле малверзации за 4 месеци, направиле долг од 30 милиони евра, го оптовариле системот и поради нив од јули најверојатно ќе поскапи струјата за 10%. Дека граѓаните ќе претрапат ценовни шокови денеска изјави и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, но не се согласува дека виновниците се општините, туку поради неодговорно работење на ЕСМ и РЕК Битола. Тој вели дека општините имаат законски основ да формираат јавни предпријатија. Доколку не дојде до преструктурирање и доколку не дојде до шопирање на тендерите во 4 очи и крадењето на денешно СМ, поранешно ЕЛЕМ, за жал, сметката на крајот од денот ќе ја платат граѓаните. Сите компании кои што во случајот немаат обрт поголем од 2 милиони евра и 50 вработени, се на условно кажано регулираниот пазар и ЕВН Хоум ги снабдува по регулирана цена која што ја дава регулаторната комисија за енергетика. Обштините во Македонија, а тоа се неколку такви, ќе ви дадам пример, да речеме Штип, Охрид, мислам дека е Валандово, Куманово и така натаму, веќе имаат јавно-приватно партнерство со компанија, која што има за задача да ги смени сијалиците во општината, така народски кажано, се енергетски ефикасни, и на тоа право полага потоа да ги собира таксите од граѓаните во таа општина. По изјавата на Мицкоски реагира од ЕСМ. Го подсетуваме Христијан Мицкоски дека АД ЕСМ произведува електрична енергија за граѓаните, односно за домакинствата, а не за општините или некакви малверзации од општини. АД ЕСМ е заштитник на цената на електричната енергија и гарант за спречување ценовен шок за граѓаните. АД ЕСМ испарачува енергија кон ЕВН Хоум по регулирана цена, се со цел високите пазарни цени на берзите да не ги погодат граѓаните. Незнаењето или злонамерноста на Мицкоски ќе се не дозволиви во овие размери, велат од ЕСМ. Сепак Мицкоски смета дека ублажување на високите цени и давачките на граѓаните може да има, ако се врати производството од 2019 година, а тоа вели дека е изводливо за не повеќе од 6 месеци. Повтори дека решението се пред времени парламентарни избори и упати повик до сите граѓани да се приклучат на протестот на 18 јуни пред владата. Во меѓувреме вели дека ВМРО ДПМН ќе се спротивставува на власта во собрание, а во текот на наредната недела ќе ја поднесат интерпелацијата за спикерот Тала Џафери, со која ќе ја спорат неговата работа со неделовничко однесување.
На пресконференцијата на Мицкоски реагира од СДСМ. Со невешти оправдувања Христијан Мицкоски денеска призна дека дел од општините раководени од ВМРО-ДПМН направиле злоупотреба формирајќи јавни предпријатија преку кои електричната енергија за улично осветлување од ЕВН ја добиваат по цена за домакинства. Наместо да ги правда ВМРО-ДПМН, да ги каже општините, каде што неговите градоначалници преку злоупотреби го прекршиле законот и на тој начин предизвикуваат поголемо покачување на цената на електричната енергија, се вели во реакцијата на СДСМ. На помалку од месец до јунскиот самит на Европската Унија, бугарската влада ги утврди позициите во однос на Македонија. Четирите коалициски партнери во владата на Петков се договориле дека какво и да е решението, тоа мора да има широк консензус и да добие потврда од бугарското собрание. Дотогаш Софија ќе очекува напредок во разговорите кои продолжуваат на ниво на Министерството за надворешни работи. Коалицијата имаше многу конструктивен диалог по темата. Обединихме се, че за нас най-важното е да има широко съгласие по темата, поради което и се препотвърди обещанието, което сме дали всъщност цялата коалиция, че тази тема задължително ще мине през Народно събрание обсъждане, а до тогава ще оставим дипломатите във Външно министерство да продължат своята работа, понеже те активно в момента работят и се опитват да защитят по най-добрия начин българския интерес, което е и позицията на цялата коалиция. Електронското издание на бугарскиот вестник Капитал попладнево објави информација дека е можно двоецот од Петков Радев наскоро да се сретне со францускиот председател Макрон за темата Македонија. Во текстот, нова опција за пробив во спорот со Македонија, дали ќе успее? Медиумот пишува дека на синокешната средба било нагласено за сериозната посветеност на францускиот председател Емануел Макрон за изнаоѓање излезот спорот и веројатноста дека премиерот Петков и председателот Радев ќе бидат поканети да го посетат Париз во првите денови од јуни на разговори. Според Капитал, на средбата Петков наводно предложил условите на Бугарија да бидат вклучени во преговарачката рамка на Македонија со Европската комисија, што во пракса би значело дека позицијата на Софија ќе стане став на Европската комисија и на тој начин ќе се гарантирало исполнувањето на бугарските услови. И последните минути да ги искористиме со мојот коментар на неделата. Конечно, после 55 години, Српската православна црква реши да стави крај на неспоразумите со Македонската православна црква, така да на денот на македонските просветители, Свети Кирил и Методи, дојде поглаварот од Српската православна црква со група владици за да богослужува во Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Скопје и да ја даде веста дека Македонска православна црква Цртичка Охридска архиепископија го добива статусот автокефалност, која вест со бурни аплаузи одикна во храмот. Меѓутоа цариградскиот пак Вартоломеј не сака да чуе за придавката македонска или пак за именката Македонија. Томосот или документот се уште не е добиен во Македонија. Од друга пак страна, поглаварот на Македонската православна црква Стефан ќе богослужи заедно со Вартоломеј во Цариград за празникот Духовден. Поздравна честитка испрати и Русија, иако се уште и од нив не е признаена нашата Македонска православна црква, како иако Македонската православна црква е мајката на сите православни цркви во светот. Но да се надеваме дека многу од православните цркви ќе ја признаат под Македонска православна црква Цртичка Охридска архиепископија, а грчката пак нека си остане осамена како што се што ги нарекуваат како коза. Исто така на 2 јуни нема ништо околу датум за преговори од страна на Европската Унија. Лидерот на ДПМН е Христијан Мицкоски се спрема, како што слушнавте, за предвремени парламентарни избори, а талат пак Џафери со псовките што јавно ги рече си ужива, а нормално е. Ако така наречениот премиер Ковачевски ја земеше сериозно ова работа, тогаш и партијата на Али Ахмети Дуи ќе ја растуреше коалицијата, владината коалиција, така да автоматски ќе беше распуштање на владата. Но тука не е клучот.
Клучот на светот или државите и народите во светот е кај длабоката држава во Соединетите Американски држави, која ја раководат владарите во сенка на ова планета, најголемите богаташи, инвеститори, банкари од фамилијата Ротшилд или Ротшилд, кои донесуваат секаква одлука, а каде најглавниот е Блак Рок, а исто така Сорос, а од директорите Лари Кинг. Зошто го кажувам ова? Ротшилд фамилијата почна уште во 1744 година, а некаде со банките 1798, иако се спомнуваат и во крајот на 16 век за овие германски евреи од Франкфурт. Така да центарот на Ротшилд за било каква религија, дали е христијанска, муслиманска, хинду, будизам и така натаму, и ден денес е Ватикан. Исто така, центарот за економија е Лондон, а за политика Вашингтон. Од овие центри фамилијата Ротшилд го управува светот, бриши од мапата некои држави, а формира нови. Тоа се токму тие владари кои пуштија мрежа низ целиот свет, за да во секоја држава, вклучувајќи и Македонија, имаат своји луѓе, олигархи, кои раководат со државните власти, а се разбира тука и Европската Унија, со помош на Сорос, кој е задолжен за европските држави пошироко. Тие или таа длабока држава работат за свој интерес, работат сите држави во светот за да бидат нивна својна, а од друга пак страна, Боже, нам ни сервираат некаква си демократија, што ни оддалеку не личи на тоа што го прават. Меѓутоа, со санкциите што ги направија на Русија, многу од таа длабока држава, односно западните држави, па и другите губат, а посебно што во некои држави Русија, што им ја сопрегаста, така да многу фабрики така натаму се во големи загуби. Лажните банкноти, доларите кои ги печати таа длабока држава или владарите во сенка, за Соединетите Американски држави не можат ништо да им се спротистават, односно владата што е во Соединетите Американски држави. Затоа пак Русија внесе нов метод. Сите што ќе ја земат гаста од Русија да плаќаат во руски рубли или пак злато. Тоа е една од причините пак за војната во Украина, која е војна меѓу Соединетите Американски држави и Русија, бидејќи Америка ќе почне да губи на големо, а бидејќи не си го признава поразот, ете сега нова така наречена болест, што Соединетите Американски држави кажуваат мајмунски сипаници. Како што го измислија COVID-19 и го оставија, речиси, целиот свет во депресија, па цело време само вести во сите држави во светот, Боже, умреле сите од COVID. Зарем немаше луѓе што умреа од други болести, туку само од COVID? Тоа го оставам вие да размислувате. Но за ова на нешто, ние сме ситни риби, каде големите риби сакат нас да не голтнат. Затоа, почитувани слушатели, мои македонци и македонки, ние мораме да се солидаризираме, да се спротиставиме на неправдите врз нас, кое може само тоа да ни помогне. Но најпрво, да успееме ова ненародна власт што е во Република Македонија, што побрзо да ја исфрлиме и за секогаш да биде исфрлена.